Сабота, 27-то коло на Втората лига ќе донесе две дерби пресметки кои можат да исфрлат од игра некој тим на патот кон директен влез во Првата македонска фудбалска лига. Во Автокоманда се игра дербито меѓу Скопје и Охрид, каде и двете екипи се без право на грешка. Јасно станува дека поразениот тим од овој меч ќе остане во игра само за бараж. Во Струмица се игра дербито меѓу Беласица и Брегалница, каде притисокот е кај лидерот од Штип, а Струмичани имаат математички шанси само за бараж за Прва лига. Шкендија Рачиново ќе има најлесна задача овој викенд, бидејќи на домашен терен ќе игра против отпишаниот Вардар Неготино и ќе чека кикс на конкурентите, за да може да избие и на првото место. При тоа тимот од Рачиново во рамки на 28-то коло ќе гостува во Штип за да игра дерби против Брегалница и многу известно е дека и тој меч ќе биде пресуден, односно ќе биде како еден вид на финале и ќе биде јасно на две кола до крајот кој ќе биде шампион во Втората лига. Овој викенд на М-Нет телевизија во живо ќе го следите дербито меѓу Беласица и Брегалница.